Со спроведувањето на активните политики на владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, имаме пат од над 14% на невработеноста, од 38% во 2005 во времето на СДСМ, на досега рекордни 23,1%, или тоа се над 170.000 нови работни места отворени во услови на светска криза, европска должничка криза и домашно вештачки наметната политичка криза од СДСМ.